Поради најавените високи температури кои ќе следуваат во наредниот период и по известувањето од Дирекцијата за заштита и спасување за зголемената опасност од настанување на пожари на отворен простор, се апелира за превземање на превентивни мерки и зголемена будност и мобилност од страна на сите граѓани. Надлежните препорачуваат да не се пали оган на отворен простор и на небезбедни места, да не се палат страништа, меги и други површини, да не се фрлаат стаклени и пластични шишиња, да не се врши палење на отпад и друг горлив материјал и да не се фрлаат отпадоци од цигари. Исто така се упатува апел до сопствениците на неизградено градежно земјиште, а е со видливо нарасната тревна вегетација, да го уредат, да ги искосат нараснатите тревни површини, сѐ со цел да се спречат несакани последици од пожари кои претставуваат потенцијална опасност за околината. Апел упатува и општина Кисела Вода за зголемување на мерките за претпазливост од пожари. Од општината информираа дека ќе продолжат со тековните активности за одржување на тревните површини во сите месни и урбани заедници кои се во нејзина законска надлежност. Овие мерки треба да ги превземат и останатите општини во градот Скопје.